potičem iz jednog grada koji je stvarno previše visok. To je Kruševo, nalazi se na nadmorskoj visini od 1900 metara nadmorskoj visini i uvek ima sneg. To je stvarno jedan prelep grad, mali, ali je prelep. Od tamo potičem ja u stvari. Крушево како град сите знаеме што представува, значи едно од најисториските места во држава и единствено може да ми годи и да ми биде задоволство тоа што ме споредуваат со хероите на нашето минато, Питу Гули, Гоце Делчев, Никола Карев и така натаму. А не знам, најверојатно Крушево, значи град каде сам се родио, тоа е град од едно 4-5 хиљада становника кои живе константно таму. Има доста туристи кои долазе у градот затоа што е најисториски град у Македонија, али могу речи да се едино таму добро одмарам. Осеќам се добро суда. Али само таму могу да се одморим без обавеза со своим родителима, ништо ми не фали и така. Единствено тука можам да се одморам, заради тоа што луѓето не ме третираат така како што ме третираат во останатите градови. Тука сум им домашен и, значи, апсолутно сум релаксиран. Не можам да кажам дека тоа кој знае колку ми годи се навикнав да живеам помеѓу луѓе кои ме запираат и ми бараат автограми, доста често ми недостасува тоа. Тоше? Клуб Планет ми е местото во кое го проведам своето слободно време, значи таму се научивме да се збираме со другарите.